Благодарам. Почитувана министерка, на одговорот. Имавте прилика да дадете отчет за сработеното за овие неколку месеци колку што сте министер. Добро е тоа. Значи ве поттикнавме. Вашите аргументи и нашите аргументи да ги соочиме, односно и аргументите на сите лица кои што не се опфатени со законското решение, да ги соочиме на јавна расправа, предлагам, и да видиме дали ова законско решение кое што секако вие ќе го браните, ние не го напаѓаме, туку велиме дека треба да биде подобрено, не велиме дека не треба да се донесе, напротив, да се продолжи со овие тешки реформи и помош на лица кои што, да, во право сте, ова е жива материја и секако секојдневно се раѓаат, за жал, нели, такви лица кои што имаат потреба од помош на државата. Но нема да е добро и убаво чувството ако донесеме решение кое што ќе направи и најмала дискриминација или ако заборави некој. Така сметам дека е поправично. И вие како министер за труд, како министерка за труд, сметам дека истото треба да го мислите. Не треба да, ако веќе отвараме и ако веќе сме спремни, односно сте спремни, па ќе кажам, не е работата само за пиар. Значи, ако веќе правиме некаква реформа, правите некаква реформа и го отварате ова прашање, дајте да ги опфатиме сите лица. Да видиме, еве, јас предлагам тука, председателе, да направиме јавна расправа. Овој предлог можете и да го ставите на гласање и да ја почнеме процедурата за јавна расправа по однос на ова законско решение. Благодарам.